На прашањето зошто има родов јас во платите, би рекла дека ние во принцип жените никогаш не одиме на работа и едноставно не прашуваме колка ќе ни биде платата. Ние едноставно не знаеме како се преговара за плата и многу често си ги подценуваме своите вредности кога велиме добро, сакаме работа, меѓутоа никогаш не велиме сакаме работа и сакаме добра плата. Тоа произлегло од многу наши истражувања кои што сме ги направиле во Одрушенијето на бизнес жени. Така да, оно што на што мора да се работи е да се јакне свеста на жените, дека за онаа работа за која што тие се способни треба да добијат одреден надомест, кој што одреден надомест при тоа не треба да биде помал од оне на колегите мажите. Од друга страна пак, никој од работодавачите јавно не ги обзнанува информациите за платите. Во некои од скандинавските држави, па дури и од Европска унија, има закон каде што компаниите мораат јавно да ги обзнанат платите, за да при тоа се гледа дали постои родов јас во платите. Кај нас таков закон не постои, ниту пак можеме компаниите да ги натераме или убедиме да дадат јавно колкаве се платите и дали постои родов јас на платите. Значи, ние мораме да го сработиме тој дел како организација и како едно општество, да ги убедиме жените прво да работат на барањата за своите плати, значи да бидат доволно платени, а второ да ги убедиме компаниите дека мораат да даваат извештаи за тоа колкави се платите и дали постои родов јас во платите.